Dobro utro na site. Kadi da ste? Законот на камионот за ѓубре. Еден таксист, додека го возел својот патник, од паркингот во близина му излетал еден црн автомобил. Таксистот силно закочил и за само еден милиметар избегнал фатален судар. На изненадување на сите, човекот од црниот автомобил почнал со пцовки и викање да го навредува таксистот, кој само му се насмеал и пријателски му мавнал со раката. Патникот го прашал таксистот: «Зошто вие така љубезно се однесувате со него, кога тој толку дрско и безобразно ве навредуваше?» Таксистот мирно му одговорил: «Поради законот на камионот со ѓубре. Послушајте ме, господине. Луѓето го носат своето ѓубре со себе и го расфрлаат на секаде каде стигнат. На вас е дали ќе го соберете или отфрлете. Кога некој нешто ќе ви даде, а вие тоа одбивате да го прифатите, во исто време осознавате и кај кого останало. Многу поголем бенефит за нас е да собираме цвехиња по нашиот животен пат, отколку туѓото ѓубре. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден!